почитување. Освен по тоа што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е запаметен како партија која што не изградила ниту еден објект од национален интерес и не изградила ниту еден културен споменик, СДСМ е запаметена и како партија која што изминатиот период стимулира и поддржува уништување и вандализирање на споменици, на објекти од јавен интерес и на објекти кои што се културно и историско наследство на Република Македонија. Она што е останато како споменик од страна на владењето на СДСМ е криминал, приватизација и преку 300.000 отпуштени работници од фабриките. Исто така, запаметен е СДСМ по создавањето на урбаната мафија во Дебар Мало под раководство на нивниот архитект Мирослав Грчев и под криминално изградениот трговски центар Глобал во Струмица, криминал тежок 8 милиони евра за кој што е аболициран и никогаш не одговарал лидерот на таа партија, господинот Зоран Заев. Во таа чест, денеска ќе презентираме споменик на СДСМ, кој што има символично значење 1 евро. 1 евро за Заев, 1 евро за Вицето. Тоа 1 евро му овозможи на Зоран Заев да создаде огромна олигархиска империја, која што е репрезент на таа империја се скапи автомобили, луксузни вили во Грција, јахти, мондански одмори и така натаму. Во име на споменикот на СДСМ 1 евро денеска на площадот Македонија, ние ќе организираме боење во чест на шарената револуција на овој споменик, но при тоа нема да оштетиме ниту еден споменик на македонски херој, јунак и ниту еден објект од јавен интерес.